Точно. Ај ти провери кај Ева. Прво ти провери кај Ева. Ајде сега да се натпреваруваме. Кој па во јадење смоки, кој побрзо ќе успее да изеде 10 смоки. Ама кој? Да видиме кој. Кои двајца сака да се натпреваруваат први? Вие двајца? Ајде, чекајте, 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 не почнувајте. Проверивте убаво дека навистина имаат по 10. Три, четири. Еден, два, три. Ајде да видиме, избројте на кој колку смоки му останаја. Една, две, три, четири. Кој успел да изеде повеќе смоки? Кој успел да изеде повеќе? Ева. Може еден аплауз за Ева? Едно браво за Ева. За бројот еден, што имаме, дечиња, за бројот еден? Колку цвеќиња да слушнам? Едно. Едно. Два. Ајде да изброиме. Два. Еден, два. Јас. Полжавчиња, ајде, Ева, ајде, Ева. Едно, две, три, четири, пет. Браво, Себе. Ај тука да видиме кај пеперутките. Кај пеперутките да провериме. Колку пеперутки има? Кој сака, кој не беше? Јас. Кој? Ај, Васко, да видиме. Една, две, три, четири, пет, шест. Може малце вака поназад да си одиме? Сите? Ајде сега, кој ќе ни ги брои, жал ми се деца? Јас. Што си направивме тука? Цвеќиња. Цвеќиња, од што ги правевме? Од чаши. Ете така, може. Може Ането? Ането. Ајде, Ането, да видиме. Еден, два, еден, два, три, четири, пет, шест, седум, осум. Ајде да видам сега, ставете ги ливчињата, кој како се чувствува денес. Сега како се чувствувате во моментов да видам? Сите ги ставивте? Едно на друго. Така, значи, а сите сте среќни? Да. А, немаме никој тажен? Не. А некој изнервиран? Не. Немаме. Ајде, избројте да видим таму колку среќни ливчиња си има. Смајли. Две, три, четири. Ајде, влезете внатре да видиме тука што сум подготвила за вас да видите. Писма. Што се тоа? Писма, така, ајде да видиме колку се на број, може да ми ги изброите? Едно, две, три. Сега продолжете понатаму да видиме. Сега ве носам на една прошетка. Видете јас како тука ви подготвив се за вас. Забележувате како јас тука за вас се подготвив? Да. Ај сега тука да ми дојдите кај мене, тука да погледнете. Овде кај овие фигурите за „Не љути се, човече“ и да ми ги изброите колку се, ама сите заедно да ми броите. Може така? Ајде, три. Еден, два, три, четири. Гледате подалеку, овде вака имам фломастерчиња јас распоредено. Еве то кај што држи со рачето. Сакам, еве то, и Давид, еве вие таму се погодивте да ми изброите колку фломастерчиња сум ставила таму внатре во кутивчето, а вие таму видете на другата масичка, имам ставено повеќе фломастери. Вас да ве замолам, внатре тука во кутивчето да ми ставите само 10. Ќе може да ми одделите 10? Ајде да видам како го правите тоа. Ајде да видиме тука во кутивчето. Дали добро ја завршија работата? Две, три, четири, пет, шест, седум, осум, девет, 10. Браво, дечиња. Добро, сега, ајде да ве прошетам вака тука на ова другата маса. Што се овие дечиња? Ова е за „Не љути се, човече“. А, за „Не љути се, човече“. Ајде да ми изброите колку имаме различни, на колку различни начини ние. Една, две, три, четири, пет, шест, седум, осум. Осум. Осум и ова тука? Девет. А, девет, добро. И уште едно, а да имавме 10. И уште едно, да. Ајде да видиме тука сега и на ова масичка да ве прошетам. Јас тука вака ве шетам тука низ училницата малце. Тука овие мечињата сакам да... Кој ќе ми застани тука кај мечињата? Вака, еве, ваква задача имате вие. Вие со Давид да ми распоредите. Во едното кутивче 10 жолти мечиња, а во другото кутивче 10 црвени мечиња нека бидат. Може така? Ај вие тука да видам. Што се овие тука во кутивчето пред вас? Капачки. Од што се тие капачињата? Тегли. Ајде да ми изброите колку има. Една, две. Може да ги вадиме надвор за да видиме уште поубаво колку се. Едно, две, три, четири, пет, шест. Едно, две, три, четири, пет, шест, седум, осум, девет. Црвени? 10 црвени, 10 жолти. Ајде да провериме дали навистина точно се ставиле. Ајде да видиме дали навистина точно ставиле мечиња. Може тука вие да дојдете да видите. Ај, Васко, да проверите. Едно, две, три, четири, пет, Значи, колку треба да ставиме? Ајде да видиме тука кај капачињата од теглите, колку капачиња има, може сите заедно да броиме? Една, две, три, четири, пет, шест, седум, осум, девет. Колку капачиња имате вие? Девет. Девет. Добро. Ај сега тука со овие коцките вака во кутијата да ми наместите една кула да ми направите. Може да ми направите една кула со овие. Може да, вие тука со овие. Еве вие тука. Ај да ми направите една кула, висока, висока, да видиме колку коцки има таа кула. Големите се. Големите. Првин големите. Ај, Давид, помогни му на Евето. 10. Сега, ајде кажувам ти. 10. Чекај, чекај, ова поголемо. Деветка. Десетка. Десетка останува. Деветка. Деветка, баба. Шо е по десетката, деветка? Еве, еве, тоа е. Ај, наместете ги една на друга да ми направите една висока, висока кула. И за да видиме колку има на број, да ги изброиме. Може да бидат поинаку завртени, така. Осум, еве. Осум, седум. Седум, седум, шест. Браво! Ајде да ми изброите колку делови има. Еден, два, три, четири, пет, шест, седум, осум, девет. Девет делови. Ако го ставевте и тоа најголемото, одоздола, колку ќе беа? Сега, сега. Може уште еднаш да пробаме? Ете, нема гај. Ај сега заменете се. Вие да изброите тука кај Давид и кај Евето. Ај, еве, вие дојдете тука да изброите. Уште малку ќе ве прошетам. Тука, тука кај ова масичката. Јас ви направив форми некои, тука згради ви направив. Дали ви личат на згради? Овие моите ви личат? Може сите да си земите по една, да си застаните тука? Ајде да видам. Одберете си по една. Од колку делови се составени работите што ги направив? Растурете ги, да. Три, една, две, три, четири, шест, девет, 10. 10. Ајде да видам уште еднаш. Девет. Од колку делови е составено твоето? Да не си ги измешавте меѓусебно. Стоп! Ајде сега, Давид, да видиме која бројка ќе добиеш. Фрли ја коцката, можеш и оттаму. Ајде, пет, бројте убаво. Две, три, четири, пет. Стоп! Ајде сега, кој беше, Димитар?